Со референдумот на 30 септември, граѓаните имаат шанса активно да одлучуваат за иднината на земјата, затоа и треба масовно да излезат и да го дадат својот глас, а од конечната одлука ќе се креира понатамошната политика на Македонија. Ова го изјави градоначалникот на Струмица Коста Јаневски по средбата со вице-премиерката и министерка за одбрана Радмила Шекеринска. Мислам дека треба со сета своја одговорност како граѓани на оваа земја да ги согледаме сите можни предности од оваа наша одлука. Сметаме дека тие предности ќе се големи за нашата република. И очекуваме дека луѓето кои со години размислуваат за овој момент, нашите сограѓани кои што знаат дека во претходниот период со години го очекувавме овој референдум и сите бевме сложни и опозиција и позиција дека вакво важно прашање како што сега што предстои мора да се реши на референдум, дека тоа е прашање кое не можеме нити партиски да го решиме поединечно, туку треба сите заедно сложни, сите граѓани да го решиме. Еве го овој момент, еве го референдумот. Јас можам само да посакам нашите граѓани да излезат масовно на овој референдум, да учествуваат во креирањето на судбината на оваа наша република, бидејќи тоа е начинот на кој треба да се однесуваме одговорно, да си ги искажат своите мислења, да си ги искажат своите убедувања, да си гласаат така како што мислат дека треба да гласат, но да гласаат, да не останат пасивни. Европска Струмица има и најголемо искуство со искористувањето на европските фондови. Со влез во Европската унија и во НАТО ќе се зголеми финансискиот потенцијал за развој на општините, но и безбедносниот, кој во државите членки на Алијансата донесе и голем број странски инвеститори, посочи вице-премиерката и министера за одбрана Радмила Шекеринска. Граѓаните на Струмица се свесни дека околу 6 милиони евра беа обезбедени европски пари, европски грант за обезбедување на пречистителна станица. Училиштата во Струмица добија колектори со кои што го намалија загадувањето, ги намалија трошоците, а го подобрија загревањето. Во Струмица Европската унија вложи пари за негување на културното и природното наследство. Овие искуства ни покажуваат дека ако знаеме како држава паметно да ги искористиме новите можности, дека на тој начин ќе помогнеме на нашата татковина да има подобри општини, поквалитетни институции, позадоволни граѓани, поголем број на работни места и подобро платени работни места. Одлуката на 30 септември зависи од секој од нас. Секој глас може да биде пресуден. Одлуката на 30 септември можеме да ја споредиме само со одлуката која што ја донесовме пред 27 години исто во септември, кога гласавме за независноста на нашата татковина. Тогаш гласавме за да ја земеме судбината во свој раце. Сега треба да гласаме за да ја зацврстиме нашата државност со членство во НАТО и членство во Европската унија. И двајцата ги повикаа граѓаните на активно референдумско изјаснување за, како што рекоа, дека е шанса како она од 8 септември да се одлучува за иднината на Македонија.